Матурантите од двете средни училишта од Кочани не ја бојкотираат наставата, како што е случај во неколку градови во државата. Само мал број средношколци од Кочани даваат поддршка на бојкотот на наставата и се приклучуваат со тоа што не ја следат наставата онлајн. Инаку во неколку градови во државата веќе една недела матурантите ја бојкотираат наставата, давајќи поддршка на Средношколскиот сојуз, кои бараат државната матура да се полага по два предмета, мајчин јазик и предмет од областа која матурантот планира да студира. Од Министерството за образование пак на нивните барања одговорија дека нов концепт за полагање државна матура е можен од наредната учебна година. Оваа генерација матуранти ќе полагаат според актуелниот концепт, односно испити по четири предмети, три екстерни и еден интерен предмет, кој се полага во училиштето заедно со проектна задача. Од Министерството за образование велат дека повеќе од 14.000 матуранти веќе ги пријавиле испитите кои ќе ги полагаат, а од Државниот испитен центар веќе ги објавија и датумите кога ќе се полагаат испитите. Сојузот на средношколци информира дека бојкотот на настава ќе трае една недела, а потоа дополнително ќе одлучат за следните чекори.